Ефективна поддршка на креирање на глобална еколошка корист и заштита на животната средина. Ова е целта на програмата за мали грантови во Македонија, која денес беше презентирана пред Струмичани. Златко Самарџиев, национален програмски координатор, рече дека програмата обезбедува грантови за директно учество и пристап на заедниците и здруженија на граѓани во заштита и управување со животната средина во насока на локален одржлив развој. Следната фаза од проектот, кој во Македонија се реализира десетина години, ќе се спроведува до 2018 година. Во Струмица денес ја претставувам програмата за до 2018 година, односно нашата стратегија, што Македонија ќе прави во овие 3 години, колку средства има на располагање, кои се начините за пријавување, како здруженијата да се пријават, што да очекуваат тие, а и што и ние да очекуваме од нив, да чуеме што ќе кажат и можеби уште од сега какви проблеми има. Наскоро ќе објавиме повик до крајот на месецов, кој што ќе заврши со потпишување на договорите на успешно избрани проекти од цела Македонија на почетокот на декември. Што значи има доволно време за подготовка прво на проектни концепти и потоа на крајот и предлог проекти кои што одат на разгледување. Ние им стоиме на располагање на здруженијата на граѓани, имаме експерти, имаме лица кои што се искусни, а исто така и други здруженија кои што се искусни ќе им поможат и си помагаат меѓу нив. Грантовите на програмата за мали грантови се достапни на здруженија на граѓани, признавајќи ја нивната клучна улога како извор и катализатор на животна средина и развој на заедницата. Износот на средства за оваа година, за цела Македонија или за овој повик, да речам, е 400.000 долари и очекуваме уште исто толку кофинансирање, затоа што досега најголеми партнери биле општините и вообичаено се јавуваат како партнери на здруженијата со најмалку толкав износ. Така да, оптимално би било дека до крајот на годината ќе имаме распределени наши 400.000 и 600.000 кофинансирање, околу милион долари за здруженија на граѓани, проекти за локално ниво, кои што ќе дадат успех. Програмата за мали грантови во Македонија официјално започна во мај 2005 година. До 2014 година финансирани се околу 100 проекти.